Добар ден на сите. Најпрво сакам да го поздравам градоначалникот на општина Шутово Ризари, господинот Курту Дудуш, постојаниот представник на UNDP во нашата земја Армен Грегоријан, раководителот на одделот за соработка при делегација на Европска унија во Република Северна Македонија, мојот драг пријател Штефан Худолин, почитуваните пратеници, пратеничката Шиковска, вработените во општината, членовите на Советот и сите драги пријатели на општина Шутово Ризари, меѓу кои што се вбројувам и себе си, и представниците на медиумите. Денес сме за убав повод овде, во општина Шутово Ризари, каде отпочнува со реализација проектот за изградба на ресурсен центар за нашите сограѓани, прв од ваков вид во земјава. Ресурсниот центар е предвидено да биде мост меѓу жителите на оваа општина и државните институции, наменет пред се за повратниците, како и за сите жители на општината, кои ќе можат полесно и побрзо да дојдат до бараната услуга во соодветна институција. Преку ресурсниот центар граѓаните ќе имаат непречен пристап до повеќе административни услуги, меѓу кои здравствените и социјалните услуги, вработување, предучилишно и училишно образование и пристап до правна помош. Со еден збор, еден модерен, едношалтерски систем, каде што ќе можат сите информации и услуги граѓаните на Шутово Ризари да ги добиваат на едно место, брзо, ефикасно и потоа да бидат процесирани или да бидат упатувани и советувани што треба да направат. Центарот треба да обезбеди социјална и економска реинтеграција на жителите на Шутово Ризари и ќе создаде повеќе можности за повратниците да станат поактивни на пазарот на трудот. Ресурсниот центар е планиран да биде мултифункционален објект, прилагодлив зависно од потребите на граѓаните и да е лоциран во зградата на општината Шутово Ризари. Истиот е предвидено да се заврши до крајот на годинава и ќе чини околу 180.000 евра, од кои 81.000 евра ќе бидат обезбедени преку Европската унија, додека останатите ќе ги обезбеди општината, зашто навистина изразувам честитка до општината, до градоначалникот, Советот и до сите кои што се вклучени. Ова е центар кој ќе донесе нова динамика во живењето на општината и верувам дека ќе придонесе кон развојот на општината и кон повисок квалитет на животот на граѓаните. Во овој контекст ние како влада континуирано се залагаме за развој и јакнење на инфраструктурата на сите општини, вклучувајќи и општината Шутово Ризари. Тоа го покажавме преку реализација на различни проекти директно поддржани од владата. За периодот само 3 години инвестиравме над 2,5 милиони евра во инфраструктура, образование, социјала, здравство, како директна поддршка за имплементација на локални активности од Националната стратегија за инклузија на ромите, за која што мора да се заблагодарам и на моите советници кои што работат, а кои што потекнуваат од општината Шутово Ризари и кои што навистина на високо ниво професионално извршуваат својата работа во владата на Република Северна Македонија. Наменивме средства за реконструкција, рехабилитација и подобрување на комуналната инфраструктура и улиците во општина Шутово Ризари. Спроведуваме и значајни проекти од областа на домувањето. Преку инструментот за пристапна помош наменет за Шутово Ризари за оваа цел се насочија средства во износ од околу половина милион евра. Со новиот 9-ти пакет на антикризни мерки предвидовме помоши за над 74.000 социјално ранливи категории на граѓани. Додека со законот за матична евиденција, за што сум искрено благодарен до пратеничката Шиковска, овозможивме повеќе од 500 граѓани да добијат идентитет и да станат видливи во општеството, со што го решивме деценискиот проблем со неевидентираните лица. Ова е огромен успех и за нас како држава, бидејќи вакви решенија се реткост во светски рамки, а исклучителен успех и за граѓаните. Со ова ние станавме прва земја во Европа која што нема незаведени граѓани во матичната евиденција. Во близина на центарот кој се гради овде се наоѓа една од најмодерните градинки, градинката 8 април, која е изградена и опремена по сите стандарди со капацитет за над 300 деца, една од поголемите во државата. Во рамките на градинката функционира и Центарот за згрижување на деца во социјален ризик, со што помогнавме на децата од социјален ризик и тие да се вклучат во воспитно-образовниот процес. Се залагаме сите деца да имаат еднакви можности за отворање градинки низ целата држава. Од 2017 година до сега се отворени вкупно 83 објекти со капацитет за одречици 8.000 деца. Нашата заложба како влада е да создадеме европски услови за живот и да ги задржиме нашите граѓани овде во нивната родна земја. Да негуваме едно општество за сите со еднакви права и еднакви одговорности. Да се обединиме околу европските вредности и да ја донесеме Европа дома, наместо да талкаме по Европа во светот.
Европскиот пат е единствениот пат за нас. Немаме друга алтернатива и нема да се откажеме од остварувањето на европерспективите, бидејќи тие ќе ни донесат просперитет и посветла иднина. Таа иднина сме должни да им обезбедиме на нашите деца, на нашите млади, бидејќи иднината секогаш почнува дома. А таа иднина ќе обезбеди идната проевропска влада, како оваа која што јас ја предводам, која со проевропски политики во брзи рокови до 2030 година ќе ја внесе земјата во Европската унија. Во оваа прилика изразувам голема благодарност до Европската унија, нашите најголеми финансиски поддржувачи, исто така и на UNDP, кои се тука од првиот ден на независноста на Северна Македонија и на Република Македонија, за планираниот ресурсен центар кој верувам ќе биде од големо значење за општината и ќе мотивира и други општини да поведат вакви иницијативи. На крајот, честитки за овој амбициозен проект и посакувам ресурсниот центар што поскоро да стане сервис на што повеќе граѓани во општина Шутово Ризари и да им помогнеме реализацијата на нивните животни планови. Благодарност се разбира и на домаќините, градоначалникот, советот на општината, вработените во општината, граѓаните на општината и нека е со среќа почетокот на формирањето на овој ресурсен центар. После мислам дека ќе отидеме да ја видиме и градинката, која што е една од поголемите и поубавите во државата и навистина е ова еден убав ден кој што означува почеток на убава и успешна нова година. Ви благодарам.